По повод патрониот празник на универзитетот, под иницијатива на ректорот Дејан Мираковски, денес го отвараме новиот тренинг центар на универзитетот, своевидно освежување и збогатување на содржините на универзитетот, во кое што понатаму ќе се одржуваат голем број на конференции, семинари, работилници за збогатување на вештините на студентите, средношколците и останатите. Настанот е соучество на факултети од повеќе нели области со различни содржини кои што ќе настапуваат. Конкретно факултетот за туризам и бизнис логистика е представен со своја видео презентација и она што се јавува како специјално е презентација на електронски рути. Станува збор за летоци на кој што преку сканирање на QR код може да се дојде до одредени туристички дестинации. Станува збор за еден проект на кој што понатаму факултетот подлабоко ќе работи. Знаеме дека Македонија е дестинација богата со природни убавини, археолошки и историски локалитети во кои што лежи неоткриен потенцијал. И пораката која што сакаме да испратиме е дека со знаење, иницијативност и предприемачки дух Македонија може да прерасне во препознатлива туристичка дестинација.